Поуспешниот пример со мој термин во здравството и ало дали се префрлени субвенциите во земјоделството, владата воведува нова услуга, овој пат наменета да им го олесни животот на демонстрантите. Твој разговор, линија која ќе помогне подобро да си го организираат слободното време сите кои имаат желба да протестираат низ улиците. За услугата Твој разговор, во МВР од Македонски шуми веќе се префрлени 600 телефонски оператори. Откако ќе закажат информативен разговор, демонстрантите само треба во точно определено време да се појават во полициската станица. Се друго ќе направи МВР. Од таму се задоволни што со излегувањето во пресрет на демонстрантите, Министерството се повеќе се приближува кон своите клиенти. Кога едно лице доброволно ќе се пријави на информативен разговор во надлежно СВР, тоа ќе биде пречекано од надлежно лице кое што ќе му ги каже сите услуги кои ги нуди Министерството за внатрешни работи. Како Министерство за внатрешни работи, ние мораме да апелираме дека сите тие кои што ќе дојдат на информативен разговор треба да не се лутат доколку не можеме да обезбедиме превоз за сите нив. Па би апелирале, доколку се во можност, да се комбинираат по четворица во едно возило. За сите кои на време ќе се појават на претходно закажаниот информативен разговор, МВР подготви и мултимедијално изненадување, DVD со нивна снимка од протестите.